Ова позади нас е зградата од која што беше киднапирана 14 годишната Вања Ѓурчевска, која што наместо да замине на училиште тој ден, беше грабната од собствениот дом, а потоа и брутално убиена. За разлика од тишината која преовладуваше пред домот на Вања, во дворот на училиштето Јохан Хајнрих Песталоци, каде што учеше убиената девето оделенка, беше препон со граѓани кои чекаа да се потпишат во книгата на жалост. Со цвекиња, мечиња и чоколади. Почит на Вања и дава и тие која знаеле, но и тие кои немале прилика да ја запознаат. Дали го познававте лично девојчето Вања? Не го познавав лично девојчето, али многу ми е тешко. Само смртна казна, ништо друго. Само смртна казна, тоа е. Одведување само. Не го познавам. Се потпишавте денеска во книгата? Да, сега идам да се потпишам. Офреле. Стварно не можам да зборам. Не сум ја познавала, али ова што слушам преку медиуми и преку телевизија, што е стварно жално. Тешко на низините дома и плюс ние околу нив што сме. Стварно ова нешто е страшно. Ви прави ли да се чувствувате небезбедна за вашите деца или внуци ако имате? А ние да си оставиме прстот на чело, што ние правиме во однос на нив и нивната безбедност на прво место. Јас имам 4 тука изгледано во внуките. И сите бе убаво образовани, добри и све, ама ово до сега не се случило. И на учителките сакам исто саучешќе, оти сите ги познавам. Тоа ми беше најдобар дел од животот, кога ги носе девојчињата, внуките и други деца у школскиот двор. Не ја познавав, али ги познавав тој монструм родителите негови. Тука позади амбуланта. Тука се роди, тука израсна тој Љупчо Раичевски. Се поносеа родителите со него, тоа е монструм. Училиштето каде што учеше Вања Ѓурчевска денеска одржуваше настава, а во придружба на наставниците имало и педагози и психолози. Со учениците на Вања одржале само класен час, пошто биле ослободени од настава. Од Вања Ѓурчевска се простија и незините наставници од основното училиште Песталоци. Наставниците не умеа да решат оваа задача. Вања, прости ни, не можеме, не знаеме како да се поздравиме. Нека ти биде светол патот кон вечноста. Твојата насмевка и искрена душа за секогаш ќе останат во нашите срца. Со неизмерна болка и љубов, твоите наставници и соученици. Најмила Вања. И градоначалникот на Општина Центар Герасимовски изрази сочувство и се потпиша во книгата на жалост. Чувствувам преголема болка. Еден родител не може да живее ништо пострашно од ова што денеска се случи со Вања. Изразувам длабоко сочувство до семејството и барам максимална казна за сторителите. Вања исчезна на 27 ноември. Исчезнувањето го пријави незината мајка, пошто целата јавност се крена на нозе. За незиното исчезнување беа алармирани и соседните земји, а Вања се бараше и со меѓународна потирница.